Веќе знаете кој е наш денешен гостин. Тоа е човекот кој што не живее од кошарката, туку живее за кошарката. Македонската кошаркарска легенда Славчо Марковски Чаве. Чаве, ти благодарам што прифати да ја снимиме оваа емисија и да бидеме гости во твојот дом. Исто така чест и задоволство ми е да зборуваме за кошарка, спортот кој најповеќе го сакам, спортот кој повеќе од 55 години сум присутен во кошарката, така да можеме да зборуваме повеќе од 24 часа за кошарка. Така е. На почетокот од нашиот разговор ќе се навратиме околу 6 децении нанасат. Некаде почетокот на 60-тите години, кога активно почнуваш да се занимаваш со спорт и да тренираш кошарка. Дали можеш да се потсетиш како започна се? Па, вака бевме гимназијалци, тоа е почеток на гимназијата. Кошаркарскиот клуб Тетекс немаше формирано таа младинска школа и одлучиле да формира, има прва екипа имаше што се такмичеше у тоа време у Македонска лига. Меѓутоа немаја младинска екипа и решија да тие ги собера тие деца од гимназиските клуби. Се собравме на 10-15 вака средношколци, се собравме и одлучили управата тренер да не биде покојниот Мике Спировски, кој е легенда, морам да спомнем. Долго години беше играч на Тетекс, потоа тренер, меѓутоа за жал сега е починат. И почнавме така да тренираме и да формираме таа младинска школа и да функционираме како затоа што во тоа време немаше како сега што има 12, 14, 16, 18. Во тоа време се знаеше. Има прва екипа и има јуниорска екипа, или да речеме втора екипа, младинска екипа, во тој смисла. Така да игравме во тие младински, тоа е турнирски се играше. Немаше лига систем, турнирски систем, а едно време па почна надпреварите да се игра, например, кој игра Тетес, игра првата екипа, игра. И предигра игра младинци. Идемо например за Битола, прво играмо например ние како предигра и после почне тој главниот надпревар. Така беше еден систем на надпревари и многу брзо се издвоивме два-тројца од таа генерација и многу брзо не уклопија во првиот тим и така негде 60 да речеме и негде 5-6 година беше почнавме да играме за првата екипа. Таа екипа што беше у тоа време, еве пред мене оде сликата, Блаже Мицијевски, Боби, Бране Јувка, Ацко Мануеловски, Штакле, Голман, Боце, Мике Спировски, покојниот, сите тие веќе на залез на кариерата и така да ние многу брзо ја презедовме таа улога, дојдовме ние до нивна замена. У тоа време се играше надвор во ДТВ Партизан, на отворено со дрвени табли, така да беше доста тешко, немаше некои услови подобри. Некогаш можеше да фати и дожд, можеше да фати и ветер и све, ама надпреварите се одигруваа додека се игра надпревар, додека не заврне да нема услови за играње. Ако врне, игравме со кожни топки. Тоа немаше овие кожни топки и се лизга, меѓутоа надпреварот тече надпреварот, се играше. Ма ние дури смо почнале, јако е почнав 62-та година, уште црвеника беше, немаше ни асфалт. Со црвеника па ќе прскаме со вода, ќе попрскаме малку, да нема прашина, така да можеме да тренираме и да играме. Така беше. Многу за кратко време се направи, мислим, тоа се асфалтираше, така да добивме едни подобри услови за играње.
Ево овде тука пред нас, пред мене и ова генерација 64-та година, речунаме таа екипа што беше формирана и интересно беше, мислим, у тоа време Партизан беше едно збиралиште на млади, немаше тога и кафичи, немаше ништо. Се игра над пренорите се играја на пример у недела у 10 часот. И сите немало каде да се оди, немало други спортови, другите спортови се играле после пладне, мисли. Така да, али немаше проблем со останување, затоа што тоа е 9-10 сат, корзото завршува и сабалето у 9 сат, тетекси веќе се горе на подиум, Ибуш Ибраимовски и денешниот певаш, горе на бина, си правиме забава, од 9 до 10 сат се прави жива музика, народот си се забавува, после ми у 10 сат продолжуваме со забавата, имавме една добра екипа, правевме добри резултати, така да стварно беше интересно беше доста. Во тоа време во Југославија застапени во Тетово се сите спортови, буквално сите спортови. Зошто баш почна да тренираш кошарка, а не, например, фудбал или ракомет или тенис или некој друг спорт? Доста придонесе за тоа мојот прв комшија Мике Спировски, кој седеше непостено до мене овдека, и близината на Партизан, и така да ме привлече многу кошарката. Интересен спорт беше. Рашунете некаде од 62-63 година, доста интересен спорт беше кошарката во Тетово. И не само ја, многу имаше луѓе што и помлади и други, многу ја засакаја кошарката. И кошарката многу брзо доби големо значење во Тетово. Сите сакаат да игра и сите сакаат да играе кошарка. Интересно беше. Фудбалот беше у тоа време уште така негде, тете уште не беше љубовтен, не беа некои екипи играја, например тете си љубовтен тогаш играле у тие подсојуз. Македонска лига, подсојуз тој. Така да овде се држеше на едно ниво. Тете со тоа време имало да речеме во Македонија имало неколку клуба само. Работнички, Гостивар, Битола, Куманово, 5-6 екипи. Вардар, нешто Струмица покасно се појави, така да неколку екипи само. И беше интересно многу. А Тетекс котираше меѓу првите 2-3 екипи у Македонија. У Македонска лига. Доста со оваа генерација што ви кажав. И после наставуваме, еве 67 година, веќе јас сум беше голем играч, настапувам за прва екипа, еве со мене, доктор Драган Филиповиќ, брат му Бубе, па еве го Паша Аврамовски сега у Скопје и еве го покојни Уто, и така да и направивме една добра екипа. Во тоа време Тетекс настапува во Македонска лига. Сигурно имаме и помлади гледачи кои што ќе гледаат нашава емисија. Да го објасниме малку и системот на надпреварување. Значи, што значи во време на Југославија да се игра во Македонска лига? Кој степен на надпреварувањето? Кој ранг? Па, ја мислим дека негде трети ранг. Затоа што првакот на Македонија играше квалификации за втора лига. За втора лига игра квалификации. Па после пак други квалификации за влагање у прва лига. Едно време еве имам некој допис овде, 62 година Тете си играл у втора сојузна лига. Па тога имало формирано две-три тие, да речеме, западна, централна и источна втора лига. И сега у таја едната група што е била Тете си игра заедно со Застава Крагуевац, Слога Кралево, Будушност Пеќ, Пирот, Вардар, Работички, Маврово
Иванград и Тетекс. Една силна. Ја повеќе од овие надпревари сум ги гледал овде. Тоа беше стварно една добра забава. Меѓутоа многу кратко траеше тоа. За една година тие региони, тие да речеме како се рече втори лиги се укинаа. После имаше друг систем на надпревари. Така да Тетекс се надпреварува, продолжува се надпреварува во таа македонска лига. И еве пред мене е овдека оваа 70-та година, веќе вие направиме добра екипа, се надпреваруваме во таа македонска лига. Уште се игра надпреварите, уште се игра под отворено, со дрвени табли, меѓутоа се направија и во тоа време се направија и неколку едно беше среда како трибини. И малку беше поинтересно. Че дојде народот, можеше да се седне, да ова, да она. Така да беше интересно. Во тој период од тоа што имам, еве читам на по интернет, јас сум многу помлад, кошаркарските надпревари завршувале со ракометни резултати. Так. 20-16, 15-8, 30-20. Да објасниме малку, значи тогаш се играло со други правила. Шут за 3 уште не било воведено. Немаше сето. Ограничено време за напад. Исто така. Така. Доаѓа покасно. Да ја објасниме малку кошарката од тој период и со тие други правила. Знаете што? У тоа време ми се чини дека кошарката беше малку поспора. Поспора, немаше ограничување како сега 14, 24. Не знам тога како беше, може и 30 секунди траел нападот. Беше малку поспора. Сега се игра подинамична игра. Мораш брзо да пренесеш топката од една половина на друга. Па има 14 секунди напад, па 24 секунди, па многу подруга кошарка се игра. Подруга. У тоа време резултатите и у тоа време имаше резултати по вака да речеме што се со преку 50, 60, али беше далеку поспора беше кошарката, правилата беа такви, така да немавме многу време да повеќе се ограничуваме на поспоро да иде, да постигнеме кошар колку што ни треба. Сега е се поинако. За тројка не се шутирало? Па тројката се воведе, можем далеку покасно. Јас се сеќавам неден надвора 71 година сум постигнал 34 коша. Тоа ми е рекорд. И јас сега на моите играчи им кажувам, викам, јас сум дал 34 коша у мое време. Меѓутоа кој би имало тројка, сега би било тие негде околу 5-60 коша. Така да стварно мислим со овие со тројка, со тоа мислим се убрза доста кошарка се убрза. Немало ниту семафори. Времето како се мереше? Само на штоперица деле? Имаше и тие рачни часовници имаше на штоперица, а имаше ни големи часовници, поголеми вака, така и беа изработени тие специјално за тоа. И времето се мереше рачно и можеше манипулации колку сакаш. Например, кој идеме во гостија, тој на задните 5 минути го зема саатот, го става под и тој кој ќе рече, тоа и завршува. Една се сеќам некоја сме играли некојаш и по 2-3 сата во гостија. Додека не заврши саатот, тој го чува и кога ќе рече тој крај, тога. Додека не победи домашниот. Да, така да, и мислим рачно се мереше времето, така да се манипулираше многу. Многу се манипулираше. Да се навратиме малку на генерациите од тој период од 60-тите и од 70-тите. Значи стигнавме некаде до 70-тата година, ако не се лажам. Сега 70-тата година имаме еден настан за извојување. Ќе ни кажеш ти малку повеќе. Вака сега 70-та година Тетекс беше гигант. Тетекс беше во тоа време доста актуелен, познат, да речеме, по бивша Југославија и понатаму. И генералниот директор на Тетекс, Стојан Ѓорчевски, одлучува, се одржува у светско првенство во Љубљана. И тој
некој сигурно му наговорил, така да отидовме ние тројца или четворица играчи, отидовме заедно со тренерот Мике Спировски, отидовме на светско првенство у Љубљана да го гледаме тоа светско првенство. Еве картите се пред мене. Тука мислим ова е историја што долго ќе ја паметам, присуство на едно светско првенство. Еве ги имам тука играчи пред мене. Ќосиќ, Капиџиќ, Шолман, Јеловац, Жорга, Сканси, Симоновиќ, Плеќаш, Чермак, Рато Тврдиш, Иво Данио, легенда. Мислим, све аз до аз. Така да бевме присутни на тоа светско првенство, еве карти се пред мене, еве тука пишува Југославија, Италија, еве резултатот е 66-63, победа на Југославија, така да не ги набројуваме натаму, Бразил, Италија, па Југославија, Бразилија, па и беше тога Чехословачка, па тога беше во тоа време беше и америчката селекција, само што без професионалци. Да. И после таа победа, еве ја има тука, ова е, еве 70-63 резултат. Југославија ЗДА, тие на словенски. Да, по словенички. И сакам да ви кажем дека стварно сум присуствувал на еден голем настан кој ќе ми остане усеќавање за секогаш. Да бидеш блиску со до овие играчи што освоиле, станавме тоа светски прваци, покојни Тито дојде да го отвори тоа во Тиволи, да отвори таа манифестација. Стварно беше една голема манифестација, цела Југославија беше на нозе, цела Љубљана беше на нозе, така да стварно една манифестација што ќе ја паметам цел живот. Лазо Лечич беше помошен тренер, Жеравица беше главен тренер, направивме еден убав успех, прваци на свет. Од тоа време интересно, многу надпревари видов, многу играчи пројдоа, да не зборувам Дино Менегин, Баривера од италијански играчи, да не зборим за тие Сергеј Белов од русите, стварно врхунски играчи кои ќе остана осеќавање на многу од тие што се, мислим, постари, што ќе се сеќава на тие моменти. Можеш да се подсетиш малку на организацијата на некој настан на тоа светско првенство? Како тебе ти се виде како млад кошаркар од Тетово кој отишол да гледа светско првенство во Љубљана? Како тебе сето тоа ти се виде према оние услови кои што беа за кошарка во Тетово во тоа време? Нешто беше ми се чини на едно многу високо ниво. Затоа што цела држава стоеше поради тој проект. За да бидеш организатор на едно светско првенство, тоа беше огромна работа. Така да самите кошаркари не беа сместени у Љубљана, да не биде многу контакти, беа сместени негде на 20-30 км од Љубљана, па доаѓање на превари со автобус. Така да целата организација од тренинзи, од надпревари, од судиски тие аспект, беше на највисоко ниво. Не знам, сите надпревари беа полни. Картите, само што стигнавме, ние одма зедовме карти за сите надпревари. Преполно, не знам, ми се чини тогаш дека негде околу 7-8 илјади собираше Тиволи, али секој од надпревар беше преполно и надпреварите кои ги играше Југославија беа стварно за уживање со тие мајстори у тоа време беа мајстори за кошарка. Така. Тоа беше што се однесува до светското првенство во Љубљана 70 година, а се вратиме сега малку назад повторно на стапите во Тетекс. Дали нешто од тоа што го видовте таму на тренинзите на надпреварите, успеавте да го примените на тренинзите на надпреварите на Тетекс? Дали нешто научивте од еден така голем настан како светско првенство во кошарка? Па не целосно, меѓутоа некои работи што речеме од самото загревање па до
самото шутирање до некои тактички варијанти применивме нешто, пошто бидејќи беше со нас и тренерот Мике Спировски покојни. Така да имаше забележено нешто. Бевме и на еден тренинг на репрезентација на Југославија, бевме присутни, така да имаше некои работи што беа интересни да ги пренесеме на екипата и беше интересно да го премениме малку и у игра, у самото шутирање, у самото додавање, у самото загревање. Имаше доста елементи што нешто применивме, нешто не, али беше некој освежување. Затоа што ипак 9 дена бевме таму, нешто сигурно донесовме наваму. Така. Пред нас ја гледам сликава, пишува 1971 година. Ајде да ги прокоментираме малку играчите. Сега вака, ова е еден краток коментар на оваа година. Во тоа време Тете се одлучува да прв пат да земаме играчи од страна. Земаме тројца играчи. Огнен Грасимовски, тој е поранешен новинар, може да сте слушнале за него. Ѓоко Мартиновски, тој беше ректор на Земјоделско-шумарски факултет. И Николич, тоа е играч, неговиот брат играше за Љуботен пред 20 на години со Спирко Маренковски, со Доне Треневски покојни. Со нив заедно играше. Боро Николич беше голем играч. Тој играше месечини за работнички и после дојде да игра. Неговиот брат беше интересен играч, со нив тројца и после, например, тука ја, Чос, Черга, Кокан, правиме една добра екипа. И ова сме сликани во Велес. Во Велес сме играли кај што е сега, кај што се игра сега надпревариве од кај градскиот стадион, тука одма подоле надвор направене. Така и така беше се играше у тоа време. И мислим оваа генерација уште една година, две, така правевме добри резултати. Со овие тројца што беа, тие беа проранешни играчи на МИК. Тоа МИК се викаше, што се сега МЗТ, па порано беа Скопје, порано тие беа МИК се вика. И од нив како поеќање ги зедовме, добро се вклопија и бевме на добра екипа, направивме во тоа време. Мислим, имавме и добри резултати, така да после доаѓа еден друг период кај што не треба да се коментира тој период. 73-та година дојде, меѓу претходно сакам нешто друго да кажам. 72 година работнички се натправува прва сојузна лига. Лазо Лечич, у договор со наши челници од Тетекс, комбинатот Тетекс, сака да направи некоја промоција, 20 години од формирање на комбинатот, 20 години од формирање на клубот, не знам што, како, и го носиме овде, 72 година, го носиме Задар. Задар бил првак на Југославија, меѓутоа, сите викаа дека Ѓерѓа и Ќосич биле овдека, меѓутоа, ни Ѓерѓа бил, ни Ќосич бил. Тие дојдува со друга комбинирана екипа. Да, комбинирана, ама пак, да речеме, еве, Валчич, Фабијанич, Марцелич, и пак тие са биле играчи што играле долго време заедно со Ѓерѓа и со Ќосич. И тоа Ќосич и Ѓерѓа не дојдоа, меѓутоа, на тој надпревар, тоа е 72 година, и еве го насловот, пораз на прволигашот. И пишува Тетекс Задар 69-63. Многу ми е криво што од тој надпревар немам сем овој допис што е од Нова Македонија, немам друго ништо. Не знам колку би дал тоа некој да го извади, дали има некој нешто од тоа. Па негде околу 1500 души се собрали на тој надпревар. Не можевме
просто да излезем на терен. Со така во Партизан. Јас у тоа време сум бил капитен. Појачање имаме Рики Ѓорчевски, поранешен играч на Работнички, потекнува од Тетово, и Благоев Георгиевски Буштур. У тоа време репрезентативец на Југославија, у тоа време еден од појаките играчи, настапи за нас и ние со тие двајца, пошто и ние плюс што сме останали, и ние го поразивме. И имаше наслов, утредната пишува пораз на прволигачите. Ова се дешава 72 година и сите го памтат тој период. По старите сите немаше, тоа беше по куќи, по згради, по не знам, све беше покриено. Се играше навечер, немаше тога елефектори, немаше нешто посебно. Тие обични сијалици од 100-200 вати, ама да речемо 20, 30, 50, не знам како било. Ама интересно беше надпревар и топката ја потворли певачот Диме Поповски. Ако се сеќавате за него, тој не знам дали е уште жив или е починат. Така беше тоа церемонијата и на Задар не смо дали ништо. Тога уште работеше жичарата, со жичара отидува до горе, у нашиот Тетекс, кај што хотелот Тетекс, се отспори специјално за нив, тука престојува, со жичара утредната се вратија, само сме им дали по 1 кило вуница и им дадовме вечера у Гурман. Гурман беше кафана, одма позади Партизан. По 1 вечера, со сите заедничка направивме на вечера, по 1 кило вуница. Не знам, беше стварно интересен надпревар, интересно у тоа време да дојде Задар у Тетово, беше интересно. Атракција беше и ќе остане за многу генерација, ќе остане тој надпревар и сите се сеќава кого да прашаш како беше тоа и што беше у тој смисол. Да. Тетекс во тоа време настапува постојано во Македонска лига. Не успева да влезе во втора сојузна. На која позиција играш во тој период? Јас секогаш сум играл плеймейкер. Бек тога се викаше бек, нема се викаше плеймейкер, бек. Интересен играч сум бил јас. Многу сум имал желба голема сум имал да постигнем успех, да се надпреварувам. И сум бил многу голем љубител на публиката. Многу доаѓале публика специјално за мене, затоа што сум бил атрактивен играч. Имало додавање од позади, имало претнување меѓу нозе. Што знам како да кажем, интересен играч сум бил, така да не сум бил некој врхунски играч. За репрезентација, например, не сум викан ни за младинска репрезентација, нити за не знам друго што. Меѓутоа, у тоа време сум бил интересен играч, да речеме за таа Републичка лига. Секогаш сум бил меѓу најдобрите, сум бил у првите 5 и така да многу брзо заврши играчката кариера моја. 73 година се направи еден инцидент овде кај Тетово. Игравме еден надпревар кај што беше бити или не бити за Тетекс, дали да ќе остане у лига или нема да остане. Играме со Металург од Скопје, у Металург играат 4-5 души што играа у Работничко, играле по тие клубови таму, доста јаки играчи. Не можеме никако да ја добиеме. На 2 минути до крај се дешава тежок инцидент. Судиите беа претепани. Иницијатор Драгче Ќос и како еден од главните иницијатори на тепачката и мене ме назначија таму. Указнија него 2 години, мене ме суспендирае, пошто двајцата клучни играчи веќе се ван терен, одлучува Тетекс да го затвори клубот. И клубот да се затвори и да не се надпреварува повеќе во Македонска лига. Од 73 година
До 77 година има прекин. Прекин има и не се игра кошарка во Тетово. 77 година, негде 77 се прави нова генерација. Нова генерација со Деспотовски, со Бране Николовски, со Ценовски, со тија и се почнува да се игра поново се почне од почеток, пак тренер Мике Спировски. Така да тоа ќе остане и многу брзо ја заврши кариерата. Рачунете негде за 10 години, не повеќе, и на 25-6 години сум ја завршил. Во 77 не продолжи да играш после? Не продолжив, така да уште бев релативно млад, ама се запослив, 72 година се запослив и повеќе немав желба за не сакав да и по времето таа новата генерација, и новата генерација добро ја тераше работата, многу брзо се уклопија, меѓутоа дојде еден проблем, негде 79 година се прекинува да се игра надвор. Нов проблем за Тетекс. Нема сала во Нема сала во Тетово и сега. Што се прави? Почнува да се шета. Почнува да се шета. Куманово, Велес, Гостивар, Скопје, Глоџи. У Глоџи има една сала, што да ти кажем, со сила, под притисок, еден, два, три надпревара смо одиграле таму. Под притисок, тамо да отидеш, ти речеш, овде се играло кошарка, некојаш македонска. Ама под притисок, прво, оно нешто одбележено, нешто неодбележено, и неколку надпревари таму. Инако, домаќини има по овие тефтери таму, што ти ја знам, има дека негде 79-та година, веќе е 80-та, веќе нема играње надвор, мора у сала, Тетово нема сала, и така да, и тоа се нови проблеми. И Тетовс бил домаќин у Гостивар, бил домаќин у Велес, бил домаќин у Куманово, бил домаќин у Скопје. Нема каде, не. Така да, и тоа е еден голем проблем, и тоа сите тие проблеми пак се надминува затоа што позади нас стоил пак секогаш Тетекс како комбинат, затоа уште у тоа време беше Тетекс како гигант. Гигант во цела Југославија. Така. Така. Кажи ми, кога се враќаш повторно во кошарката и на која позиција? На која функција? Па, јас сум цело време тука. Цело време сум тука, меѓутоа, преседници се смениле у Тетекс, како се менјавало раководството, мислим таму, ќе те назначат тебе, Павле, ти си од утре преседник на Тетекс, и се менјавале може 10 преседника. До од 98 до 2008 Перо Самойловски преседател на клубот. Кажувам најновото. Меѓу 2008 година у еден вака неформален разговор ми вика, слушај, ја вика, не можем више да продолжим, како знаеш, ќе поднесем ја оставка, ти ќе ја прифатиш оставката и ќе продолжиш ти да. И сега у договор со челниците таму продолжувам ја преземам целата одговорност како председател на клубот, тренер на клубот, секретар, 10 функции сум имал. 10 функции од до минатата година, 10 функции сум извршувал. Меѓутоа, како да кажем, добро се снајдов, али ми помагаат други, уште неколку луѓе околу мене ми помагаат било како, али теретот беше голем на Пред да продолжиме за она што се случувало во задниве последниве 15-20 години, би сакал да се навратиме уште малку на периодот пред распадот на Југославија и на периодот по распадот на Југославија. Тетекс во тоа време игра неколку меѓународни надпревари. Ако можеш да ни кажеш со кои екипи играше, мислам италијански екипи, бугарски, чехословачки и врвот, на крај ќе го споменеме на преварот со Арис. Така. Во мое време, ја кога бев играч, имаше една екипа
Чехословачка, Пезинок се викаше. 21 исто утакмица, резултат. Мислим дека тие беа прволегувачка екипа. Имаме исто играно, ја не сум играл со нив, меѓутоа со Пезинок сум играл. Имаш италијанска екипа негде, таа е негде 80-та година, пред 80, италијанска екипа, над некоја турнеја овдека, а 88 или 89-та доаѓа Арис. Исто Лазо Лечич. Тренер на Арис, Лазо Лечич тренер на Арис. И вика, ја ќе донесем Арис да игра за Тетис. Тогаш ќе направиме салата во Гоце Делчевец. И за тоа ќе ти кажам. Меѓутоа Арис доаѓа комбиниран состав. Комбиниран состав доаѓа Арис. Салата во Гоце Делчев е сега. 85-та година веќе Гоце Делчев салата готова. И 85-та година Тетис почнува да игра у надпреварите, да ги игра у Гоце Делчев. Како помине надпреварот со Арис? Со Арис ние победивме, направивме една добра екипа и тогаш ми се чини, дојде Сучевиќ, играше тој за дали за Гостев или за МЗТ играше. Сучевиќ и уште нешто друго и ние го победивме Арис. Комбиниран состав, се играше у Гоце Делчев, салата преполна. И Арис го победивме. Ете, тоа се тие моменти кај што веќе почнуваме да играме во наша сала. 85-та играме тука и играме у Гоце Делчев. Што знам, што ти кажам за тие надпревари, може ти си која година си роден? Па сум прилично помлад. Помлад, не ги знаеш ти тие работи. Секогаш надпреварите биле полни, си играле 11 сат сабали и 1 сат. Околу 1 сат. Полни, преполни, добра екипа, да речеме, со Виктор, со Тони, со Кузе, со Бране, показно се појавува и Димче Вучевски. Но добра екипа, солидна екипа, Сандокан. По презимето ќе ги знаат тие кои се, што се. А со Деспотовски, силна екипа. Играме тука до негде до 2000-та година. 2000-та година, а 81-та почна да се гради големата сала доле. 81-та година. И така седи, остана и до ден денеска така. Меѓутоа, 2000-та година се успособува таа мала сала. И ние преоѓаме у малата сала, 2000-та година, преоѓаме у малата сала на спортски центар. Малата сала на спортски центар е многу поширока. Мало поширока, меѓутоа имаше и таму еден проблем. Имаше еден ступ имаше таму еден избаша, имаше, како да речем, допираше малку. Ако ја фрлиш малку по тројка, ако ја фрлиш малку повисоко, удираш. И тоа пак се снаоѓавме некако и игравме тука. Нема шутирање тројка. Нема шутирање тројка. И тука бевме негде до 2010 година. Значи 10 години, скоро 10 години тука игравме. И таму интересно. Таму игравме на преварите сабота 18 часот, како сега што сме играли. Пак полно, ама пак добра екипа, направивме добра екипа. Така да и таму имаме направено, игравме 2006 година бевме ние, како сега што има две групи, ние бевме у таа наша група, бевме први. Први бевме у таа наша група. И игравме, и стално сме играли у таа жолта лига. Стално сме биле меѓу првите 3-4 сме играли исток-запад, например, што имаше, па ќе играме 4-4 у таа жолта лига. Да. И стално сме биле при врвот. И стално при врвот сме биле. Сме имали покални 2-3 пати за прва лига. Ама немаш услови, немаш подршка. За прва лига сакат други играчи, сакат... Се е подруго. И многу кратко. Се е подруго. И негде играме тамо до 2010-та
И 2010 година се зголемува димензијата. Димензијата се зголемува, станува 6,25, станува 6,75 и тие димензија више Гоце Делчев, доле спортски се затвора. Нема линијата кај да оди, треба линијата да иде у публику. Така да остана и таа сала остана се затворија. Меѓу време се отвара медицинско училиште. Сала со прописни димензии се малку оддалечена и почнуваме 2010-та почнуваме медицинско училиште. Таму остануваме 5 години до 2015. И 2015 се отвара економско училиште. Тука доаѓамо, мислим, сега сме овде како да речеме добри домаќини, салата се наоѓа у центар на градот и на играчите, на самите играчи им е поблиску. И за публиката. И за публиката е поблиску до нас. Сега последниве неколку сезони, како што кажат, кога почна се да стигна во економско, салата рече се на секој надпревар е исполнета. Меѓутоа, пак ќе се наврата малку на периодот во првите сезони од Независна Македонија. Значи, тука веќе почнуваат првите ривалства градски, има и кошаркарски клуб Шкендија, се сеќавам на тие надпревари. Немаше буквално игла кај да се фрли во Гоце Делчев. Така. Од навивачи, од се потоа се формираат и некои други клубови во Тетово. Меѓутоа, едно заедничко за сите е тоа што овие клубови повеќе не постојат, а Тетек се уште постои. Сега си ми поставил едно прашање кој што сакам да го одговорим на сите, го знаат ја тоа, меѓутоа да го одговорим прво вас како телевизија, тебе како Павли како новинар, како спортски работник. Многу екипи сакаја на Тетес да му нанеса штета, да речем. Како штета? 93 година се формира клуб Шкендија. Постои 2 години. Играме 93 година, па и тога да ти кажем, како што имаше со Задар публика 1500 и тога имало 1500. Ќе ти кажем и резултатот 78-60 За тебе. за Тетес. Ама во тоа време такви играчи уште 20-30 години не може да имаме такви играчи. Дарко Анчевски, Тони Михајловски, Виктор, Димче Вучевски, Бране Николовски, се играч до играч. Кој што гина за Тетес. Не знае Шкендија како се вика. Таков тежок пораз, таков пораз, невиден пораз, доживеја. Уште една година постоеја, уште 2-3 удара им зададовмо и клубот згасна. Заврши со таа. После се појавува некој си клуб, сериозен клуб. Ја го ценим, Нине Апотека го ценим, сакаше тој да направи нешто и направи. Зеде играше од гостијар, зеде од кај мене Тони, Виктор, тие си ги собра таму и направи добра екипа. И тој постои 1 година, 2, не можеш, Тетес си гигант. Тетес постои 67 години. Не можеш ти таков клуб да рушиш. Замина и тој клуб. Идемо се трети удар. Трети удар се формира клуб Те Баскет. А претходно беше муабетот за Балтеп. За Кошаркарски клуб Балтеп. Се формира клуб Те Баскет. Ми зема 6 играчи ми зема мене. 6 играчи мој зема. Ципа, Коло, да не набројам натаму. Сите ги зема кај него. Зема уште 5-6 гостијарци и прави екипа прволигачка. Се. Се игра надпревар у Гоце Делчев. Ме победувал порано, ме победувал вамо там, меѓутоа. Главниот надпревар нема пораз до тога, од никого. Во медицина, не во Медицина. Пораз нема, ал тога се со ретепа, јака екипа,
тамо, браќата Јанески, браќата Димитриевски, Левковски, Цобе Михајловски, играш до играш, што да ти кажа. И со моите играчи неколку, играчи прва класа. Прволигашка екипа. Прволигашка екипа. Сега, моите играчи изгинаја на терен. И ги поразивме. И тој клуб за брзо замина. Тетекс остана един клуб што е сега овде у Тетово и постои 67 години. Значи, три удари сакале да ми направа удар, меѓутоа јас сум озвратил со уште поголем удар и тие три екипи не постоа више. Не постоа затоа што Удар на терен, значи. удар на терен, да, на терен удар. Така да Тетекс е еден, и Чаве е еден, сите тоа го знаа. Беше ти присутен на таа промоција, ќе се навратиме се и на тоа пензионирање му е тренерско, така да Тетекс бил клуб и сега е клуб. Постои 2022 година, правиме 70 години, рашинам да направиме една добра забава, да направиме една, ако може да направиме некоја, да речеме, не мора да биде кој знае што, ама барем некоја монографија, да ги собереме сите постари играчи, да собереме цела федерација, да ги собереме, да направиме една академија, кај што ќе се доделя доста признанија на заслужни за тези 70 години е период. Па и да се одигра еден да се одигра еден ревијален надправ да се одигра, да се одбележи тој настан, да бидем жив и здрав, и ако бидем жив и здрав, рашунам дека и тоа да се направи, и таа работа се направи, да се увелича, да се направи една убава програма, со некој да се донесе, не мора да биде, например, може да се покана и од надвор некој, дали грчки тим, дали југословенски тим, дали од бивша Југославија, мислим, или било може што. повторно Задар. Така да, зашто не повторно Задар? Разумеш, значи На 50 години од нивното претходно гостување во Тетово. Една покана до Задар, молиме, вие се биле 72 година, 2022 сакаме со Задар да одиграме овде пријателска утакмица. Да. Пријателски натреба. И да дојда да направиме една забава која ќе се памти. И сега можам да се навратим на 2008 година. Вие знаете, ја 2008 година на почетокот на ланското првенство 2018. Одлучив да се повлечем од тренерска работа. Го ангажирав. Вучевски го ангажирав да ме замени во таа тренерска работа. Направивме едно примо предавање. Ја се гордеем со него затоа што човекот е стварно е добар. Сега посетува семинари, посетува литература, доста чита и направи лани прва сезона направи добар резултат. Се пласираше на четврто место, игравме разигравање за прва лига. Ни кажа дека тренерската кариера заврши во 2018 година. Сега си само председател на кошаркарскиот клуб Тетекс. Во твојата кариера имаш добиено многу признание. Неколку од оние што ти се најзначајни, најголеми признанија, да им ги презентираме на нашите гледачи. Вака ќе почнеме од едно признание кое што е добиено ова е 96 година, 50 годишнина на Кошаркашки сојуз на Македонија, одава признание на ККТ за придонес и развој у кошарката. Мислим што е едно добро признание. Друго признание, сега одма можем да кажем, ова е од признание од општина Тетово. Тоа е негде, тоа е секоја година за 3. март, така да.
се доделува за особен придонес, за афирмација на спортски вредности на Славчо Марковски, признание од градоначалницката на општина Тетово. И други признанија, еве сега морам и ова да го прочитам, признание, така го напишал Чајка, на Славчо Марковски Чаве за особен придонес во развојот и афирмација на трофејниот спорт во градот Почара. Ова Чајка на промоција на неговата книга ми е дадено вакво признание што доста ми е ценето. Други признанија од Канал Плюс Форте, еве и од Радио Тетово. Ето, Радио Тетово, тоа радио се слушало некогаш Радио Тетово, ево, од 2001 година ми доделува благодарница за особен придонес. И својус на спортови, да не зборимо, и така да, еве, има и исто од тоа време Совка, 91 година, така да доста признанија што посебно ги ценим, сите признанија, и ова исто време, и ова признание тоа е од Кошаркашката федерација, на и пишува Македонска кошаркашка федерација, признание за долгогодишен придонес во развојот на македонската кошарка, председател Даниел Диневски. И едно посебно признание кое што ми е стварно драго што имаме едно такво признание и од федерацијата. Имам тука некои слики што мислим дека се наоѓа на интернет, на тоа со Перо Антич, со да речеме со Наумовски, со Лазо Лечич за 80-тиот роден ден. Мислим тоа е еден легенда едно со Иво Данију, така да и сега посебни фотографии што можем да ги издвоим. Тие се последните фотографии што се со Октай Махмути. Сега моментално не работи нигде, ни еден клуб, баш го прашав. Октай сега моментално негде, мирувам. Сака нашиве да го ангажира за селектор на Македонија. Не знам што направи. И една посебно драга фотографија со Дуда Евковиќ. Ја го почитувам многу, освоил многу, така да и таа фотографија со него ми е посебно драга, вака што ќе ми остане усеќавање. Често разговараме на кошаркарски и воопшто на спортски теми низ град. Ака би те прашал сега, што мислиш ти за моменталната состојба во кошарката воопшто во Македонија? Последните неколку години, како да не зафати една летаргија, после тоа 4-то место во Литванија, се случија некои промени во Кошаркарската федерација, се смени председателот, се смени селектор, пред неколку години на 2 недели, на 1 месец пред почеток на Европско првенство, кога го смени Джикич. Па имавме еден селектор од типот на Раца, кој што не донесе до Б дивизија, до предквалификации. Што мислиш, каква е иднината на македонската кошарка воопшто, репрезентативно? После 2011 паднавме многу паднавме. Таа генерација замина. Скоро сите заминаја од таа генерација. Останаа браќата Стојановски, што ги рачунам како едни од подобрите кошакари, кои што се стварно се подковани и работаа од мали категории. Кај нив нема тајна кошарката. Многу ги почитувам. Сите тројца браќа, посебно Дамјан и овој сега што и Војдан, така да тие се стручни и се стварно големи играчи. За нив нема тајна кошарката. Со техника, со шут, не одбрана, не напад, прецизни спортисти, прави спортисти, така да само тие двајца останаа, другото се некако Перо Антич престана, другите самарџиски натамо навамо, така да не останае. Промашени американци. Американците, сите тие што доаѓаа некако тешко, некако не може да се уклопа и не можевме да направиме екипа како што треба.
И нова генерација. Има се неколку деца што се несат, играа у Италија, играа у Шпанија. Така да, еве сега младиот Димитриевиќ игра за Хувендот, тоа е чудо од дете. Прва екипа. Чудо од дете, ќе видиме сега у наредните квалификации што ќе биде. Треба да биде носител на. Игра уште 2-3 деца, има што играа у Италија, играа вамо тамо. Така да, ми се чини дека имаме некој потенцијал да направиме нешто. Сега ова што е сега, тешко ќе оди. Многу тешко, не можеме да составиме некоја репрезентација што ќе биде конкурентна. Не знам дали ќе успее да погода некој странец, дали ќе биде центар, дали ќе биде бек. Со нашиви играчи што сме од тука, тие Тасовски, Димчевски, кој останува тука на залесна кариера, така да нема голем избор. Нема голем избор, не знам што ќе се деси. Останува да видиме оваа генерација сега што е со Димитриевиќ, со другите деца што беа тие М18, М20, ако може од тие деца нешто да се направи една добра екипа. Инако тешко многу. 2011 више ми се чини у наредни, не знам, може 50 години нема да достигнеме. Тоа е генерацијски се погодија, беа многу, како да кажем, екипата беше хемија имаше кај екипата, играе сите со елан, играе сите со желба за победа. Ја не можем тоа да го поврзем со ништо. 2011 беше историја за Македонија. И не знам дали повеќе некоја ќе се. Било кој спорт, поготово за кошарката, многу тешко тоа да се деси што се деси. Да резимирате, Илиевски, тие такви работи, тројката од Илиевски ќе се памети цел живот, играта на Анти ќе се памти цел живот, да речемо Дамјан или Војдан погодија од 7-5 тројки погодија со ти да тепаш Литванија пред 14.000 гледачи у Литванија, тоа е стварно еден никогаш, и ми се чини дека никогаш повеќе нема да се деси. Тоа се моменти, се десиле и не знам кога ќе се повеќе ќе се деси. Така. Каде го гледаш војни на кошаркарскиот клуб Тетекс? Се вака, ја мислим дека Тетекс може да биде и дека ми е 22-ра, не е далеко, за 3 години да работиме како што треба, да направиме солидна екипа, да подмладиме екипава. Сега ќе ви дадем една тајна, ние сакаме после нова година, Тетекс после 20 години да формира младинска екипа. Мислим, тие младински категории. 12, 14, 16, 18 таму, така да ги собереме сите надежни играчи од Тетово. Сега има 5 клуба има што работа со млади категории. И тоа Тетекс е Тетекс. Сакаме да го поставиме тој проект, да го поставиме на здрави нози, да поставиме здрави луѓе што ја познаваа кошарката, што сакаат да работа сериозно и здравие по нова година сакаме да направиме еден таков проект, веројатно и вие како телевизија ќе бидете поканети, да ние последен пат сме имале младински категорија 99 година. Погрешна политика на клубот, погрешни чекори на клубот, ја тука се ставам у тоа нешто, од финансиски аспект, од други аспекти, не знам што, мораме ние како клуб сериозен, кој постои 67 години, мора тоа да се направи. Дали ќе биде да речеме после нова година, дали ќе биде у 3 месец, у 4 месец, тоа мора да се направи. Тетекс како клуб, ако нема младинска категорија, исто како да не постои. Така да рачунам сега има 3-4 деца, сега што стварно сега ме изненадија мене со нивниот пристап, со нивното ангажирање ме изненадиле многу и се рачунам за 2-3 години тие да бидат врхунски играчи. Така да ги прибереме сите деца. Има и многу што се во Скопје, многу што се по други клубови. Сите да ги собереме, да дојда у Тетекс
и да направиме една здрава средина, кај што рачунам до 2022 да направиме една екипа и 2022 да влеземе во прва лига. При крај сме со времето веќе, ќе мора да ја завршуваме емисијата. Мене ми беше чест и задоволство и можам уште многу часови да ги слушам овие муавети и приказни за кошарката и за некои минати времења. Меѓутоа времето не гази и тука веќе ќе мора да се одјавиме. Чаве ти благодарам што не пречека во твојот дом и се надевам дека повторно ќе се гледаме и ќе прославиме и успеси и на Тетекс и воопшто на тетовската кошарка. Чест ми беше и задоволство да бидем гостин во вашава телевизија. Ви посакувам успех и плодна работа.